Почитувани медицински сестри, стоматолошки сестри, техничари и акушерки, ми укажавте голема чест што ме поканивте да ви се обратам по повод Меѓународниот ден на сестринството. Ги следам активностите на вашето здружение за нас и ги поддржувам истите, затоа што тие не се само во ваш интерес, туку и во интерес на целиот здравствен систем на нашата држава. Значењето и улогата на сестрите во системот на здравствената заштита го знаевме, но пандемијата со ковид-19 ни покажа како без овој кадар ние не можеме воопшто да функционираме. Изминативе две години, вие бевте во првите борбени редови, справувајќи се со голем број на предизвици и непознати работи со кои дотогаш не сте се сретнале. Притоа, и медицинските сестри, и стоматолошките сестри пожртвувано работеа во интерес на здравјето на пациентите, не штедејќи се себеси, а понекогаш го запоставуваа и своето семејство. За жал, дел од нив ја загубија борбата со оваа подмолна болест и денес не се со нас. Затоа ги ценам напорите кои ги презема вашето здружение и се надевам дека ќе успеете во вашите заложби, медицинските и стоматолошките сестри, техничарите и акушерките да го добијат вистинското и заслуженото место во системот на здравствената заштита на Република Северна Македонија. Соработката која ја имате со Универзитетот Свети Кирил и Методиј во Скопје, Стоматолошки факултет Скопје, ќе продолжи и понатаму со бројни активности кои деновиве ги договаравме. На крај, дозволете ми да ви го честитам Светскиот ден на сестринството, 12 мај, да ви посакам пред се многу здравје, лична и семејна среќа и секако успех во работата.